Драги присутни на медиумите, благодариме што и денес, на последниот ден од кампањата, сте тука со нас. Сакаме да упатиме порака кон сите граѓани во Република Македонија, како што беше процесот до денес, фер и демократски, како што обеќавме ја и моите колеги, дека така ќе биде проевропска кампања, така и беше, немаше никаков инцидент. Веруваме и дека у 21 април сите граѓани ќе излезат и ќе гласаат за кандидатот што оние веруваат. И апелираме од тука масовно сите да излагаат на овие избори и да успешно да го пројдеме овој процес на да одбереме претседател на Република Северна Македонија.